Тоа е таа најавна шпица која што го најавува нашиот следен разговор. Ние славиме втор јубилеј, меѓутоа некој слави веќе 10-ти јубилеј. Имено Македонската асоцијација за човечки ресурси оваа година ја организира 10-тата јубилејна конференција и тоа под слоганот од менаџмент со човечки ресурси до почитување на луѓето, на која како и секоја година предавачи ќе бидат еминентни интернационални предавачи. Инаку целта на овој престижен бизнис настан е промоција на професијата управување со човечките ресурси и незино унапредување преку пренесување на светските трендови и добри практики. Во студиото да ги имаме еве Христина Лозановска, председател на Македонската асоцијација за човечки ресурси, и Дарко Вилков, собственик на вработување.ком. Ете кратко и представување за нашите гледачи. Христина, председател на Македонската асоцијација сте токму за човечки ресурси 6 години. И сега, што е различно од почетоците, денес, како поминаа овие, еве, и за вас убави јубилејни 10? Благодарам за најавата и честитки за вашиот роден ден. Благодариме. Да ни се множат и нас и вас. Да ви се множат со мали чекурчиња, меѓутоа многу значени првите чекори. Така е. Така да, ние постоиме веќе скоро 10 години. Ова е 10-та јубилејна конференција на Македонската асоцијација за човечки ресурси. И можам да кажам дека со драго срце дека работите се одвиваат во позитивен правец. Значи, почувствуваме дека расте и станува одржливо издруженијето, дека се развива и професијата, што би значило тоа, еве, мала споредба. Ако пред десетина години зборувавме за тоа дека треба да има менеджмент со човечки ресурси во компаниите како основна функција на менеджментот, сега веќе зборуваме и со колегите и со компаниите за тоа на кој начин да се искористат овие добри практики, што е добро за конкретната компанија, каде да се најде добар менеджер за човечки ресурси, што тој ќе превземе на својот грб од она што е менеджментот, значи работата на генералниот менеджмент, бидејќи на некој начин со делегирање на одреден дел од активностите се отвара простор за поголема креативност и продуктивност на другиот дел од менеджментот. И сега веќе, значи, зборуваме за конкретни случаи, конкретни позитивни практики кои што ги споделуваме меѓусебно во здружението и на некој начин и се обидуваме да следиме и светски трендови во професијата. Што значи здружението има се повеќе членови. Конференцијата која организираме се повеќе гости, значи оваа година и над 300 гости. Браво. Се надеваме дека ќе се одржува во Александар Палас? Да, 31 мај. 31 мај. Александар Палас. Добра. И бидејќи е интернационален настан, предавачите се интернационални, англиски јазик е официален јазик, секако ќе има симултан превод на македонски јазик. Така одлучивме, но ќе имаме гости од регионот исто така. И сега темата е од менеджмент со човечки ресурси до почитување на луѓето. Зошто се одлучивте конкретно за оваа тема и што сакате конкретно да постигнете со поставувањето на таа тема? Пораката која што уште може да ја испратиме. Самата порака е веќе содржана во во слоганот, така е. Преку оваа професија компаниите можат да се погрижат, да овозможат подобри услови за професионален живот на луѓето, што во исто време ќе се одрази во нивниот приватен живот. А крајната цел на едно општество или на цивилизираниот свет е всушност квалитетот на животот на луѓето. Така, и затоа кога ние во минатото се обидувавме да ги убедиме компаниите дека преку користење на овие техники во управување со човечки ресурси ќе бидат поуспешни во бизнисот. Сега сакаме да ја дадеме и крајната цел преку оваа конференција, дека крајната цел е всушност добродетта на нашето општество и на луѓето, бидејќи се тоа што постои во општеството и компаниите, институциите, се што се случува околу нас каде ние сме инволвирани професионално, всушност е за нас да се врати во животот на луѓето со поголем квалитет и поголем стандард. Едно подпрашање, Христина, колку, бидејќи работите во тој одсек, колку единката, колку човекот сам за себе се чувствува, да, сигурно се чувствува убаво и се чувствува квалитетно живејќи во ова општество и во оваа држава. Значи, јас можам, како што кажавте, како индивидуа да зборувам за себе. Добро. Меѓутоа, или може би од практиката која што од практиката можам да споменам дека
луѓето кои што, значи сите луѓе заслужуваат да имаат пристојна работа, и на тоа треба да се обрне внимание доколку сакаме да градиме општество кое што ќе постигне некои европски стандарди. Значи не може да постигне европски стандарди нашата претензија како земја да имаме интеграција во ЕУ, во НАТО. Сето тоа се некои крајни цели на нашата држава. Меѓутоа, од друга страна, патот по кој се оди до исполнување на овие цели е токму преку овозможување на подобри услови за живот на луѓето, на индивидуите. А да се исклучи тува, критериуми, сега тоа веќе нормално во едно комплексно општество е многу разнолико. И тоа можам да го констатирам еве од моето искуство преку работата во Сдруженијето, дека многу е различна микрокултурата во компаниите, во институциите, многу е тоа некако без некои познати прифатени минимум стандарди, туку некаде се оди под тоа, некаде се почитуваат, многу е оставено на индивидуалниот пристап на менеджерските тимови, на дали институциите, дали на... во компаниите. И сега не може одеднаш да кажам се да ставам во еден кош, да кажам чини или не чини. Можам да кажам само дека треба да се работи на препознавање, значи анализа на тоа, која е состојбата во компанијата, и потоа да се види што може да се искористи од оваа наша професија за да се подобрат условите. И тоа е она на кое што ние ставаме акцент на сите наши настани, а посебно на конференцијата, каде преку искуството на веќе успешни компании, веќе успешни HR менеджери во светот, сакаме луѓето да ги отворат видиците, да сватат дека доколку направат ангажман во овој дел, дека ќе има подобри услови на компанијата и на луѓето. Дарко, необходно е да споменеме и да апострофираме дека агенцијата за привремени вработувања, вработување.com, за привремени е друга, ова е вработување.com е за рекрутмент и консалтинг. Добро, конкретно ја дава поддршката за оваа конференција. Причината? Со задоволство е да поддршката. Јас сум дел од таа фела веќе 15 години. Ама бидејќи го спомна можеби магичниот збор минимум стандарди. Ако направиме паралела што било минимум стандарди пред 15 години, пред 10 години и сега, за среќа тие прекрасни експерти кои што се во оваа фела успеава да ги подигнат. Значи веќе минимум стандардите се многу повисоки од тоа што беа претходно. Е тоа е една од работите што направила фелата. Порано беа можеби 10 луѓе на прсти се броева, не знам. Експертите сега се меѓу 100 и 300. Речеме се работи за една многу сериозна бројка на професионалци кои што се сакаат фелата и кои што во принцип правата цела е да помогнат во фирмите да се подобрат минимум стандардите. Ако може тоа дајте само да додадам, кога зборува, бидејќи претходно зборувавме, кога зборува од 100 до 300, тоа веќе зборуваме за препознаени HR менаџери на одредени компании. Меѓутоа, веќе во фелата, значи од административниот помлад кадар, има многу повеќе. Значи повеќе вклучени во одделите за менеджмент со човечки ресурси кои што се градат во тој правец како професионалци. Да заокружиме. Кои се очекувањата од оваа 10-та конференција поред? Дали ги имате воопшто и какви се? Може да Дарко прво за бизнес секторот нека каже. И меѓу другото да дополниме дека ја доделувате наградата за PR менеджер за 2017, ако не се лажам. HR менеджер за HR. Ќе го спомнеме. Ќе заокружиме еве. Очекувањата ни се големи како и секоја година. Прво очекуваме да има околу 300 и нешто луѓе веќе. Очекувањата се да успееме да им влијаеме на менеджерите што повеќе да ги попуштаат тие минимум стандарди. Очекувањата се тие експерти кои се донесени, а се видни луѓе, сите се огромни брендови, да успеат да им влијаат и што повеќе да бидат применети тие да речем клучни параметри кои што сакаме да ги донесеме на нашите фирми. Ние како вработување сега само би се навратил малце зошто ја поддржувам. Ова е заедница на волонтери кои навистина многу сакаат да дадат за подобрените услови. Вработување ком е социјално одговорна компанија, од секогаш била таму и ќе биде. Ние немаме потреба да се фалиме дека сме помогнале на овој или на овој. Делата покажува, напротив, да, сакам да го направам тоа што треба да направиме. Та организација е една од најценетите организации во нашите очи во Македонија и поддршката ќе биде постојана. Значи тоа сум од само основање таму и значи рамо до рамо ќе се рекла, супер. Колку што можеме ќе дадеме, навистина со задоволство ќе направиме. Тоа целиот тимот 40 на луѓе што се кај нас
Значи ќе го направат. Бидејќи спомена тој за очекувањата од страната ете на нетворкингот и на бизнес заедницата, јас ќе споменам кои се нашите очекувања од нивото на настанот, од темите и предавачите кои што ќе бидат присутни. Значи се надеваме дека ќе добиеме многу, бидејќи човечките ресурси на една компанија се всушност целиот креативен потенцијал на компанијата. Тука се иновациите. Тука се значи лидерите. Креативците. Тука е драйвот на бизнисот кој што го поседува компанијата, кој што го развива. И затоа се надевам дека ќе имаме прилика да слушнеме многу интересни говорници кои што имаат искуство во, да речеме, како нашите луѓе да бидат поиновативни. Значи, како со HR техники, значи, во нашата професија, да ги потикнеме иновациите кај луѓето. Потоа, како преку човечките ресурси да стане одржлива компанијата и бизнисот во едни времења кога се менува пазарот и има се нови нови технологии, да и транзиција, како да станат одржливи. Потоа, како во IT секторот да на некој начин има една добра поради големата побарувачка да има добар пристап како гранка во општеството, да. Во привлекување на квалитетни задржување квалитетни кадри. Се е тоа креативност и уметност на HR. Многу е важно да што можноста е дадена, а ако е дадена можноста, ќе може и да се искористи во вистинска насока и во на вистинско место. Исто така е многу убава темата која што ќе може да ја слушнеме, например, од Италија, од HR менеджер, кој што бил задолжен за воспоставување фабрики во други земји. Тоа е од тешка металургија компанијата. Меѓутоа, генерално тој ќе зборува за овие превземања, спојувања, различни култури, како тоа да се направи преку, да не се наруши културата, односно да се спојат две култури и да биде поуспешна уште компанијата. Одлично. Две награди да ги спомнеме, може би тоа е најбитно. Ајде. Традиционалната награда асоцијацијата ќе ја дава, тоа ќе биде HR менеджер на година. Комисијата од искусни професионалци кои што проценуваат на база на одредени проекти, проценуваат кој е најдобрил за претходната година, со што он допринал во својата фирма да биде најдобар. Не значи дека е тој единствениот најдобар. Така и морам да споменам дека овој избор има голема символика, бидејќи не станува збор за некоја компетитивност толку многу колку што значи за промоција, дека имаме квалитетни луѓе, HR менеджери и на сите оние кои влегува во овој процес, значи секоја година кој што го поддржува со својата номинација или ја прифатиле номинацијата од колегите, им благодарам бидејќи влегуваат во процес за промоција на она што сите го работиме, односно ја развиваме професијата менеджер може за човечки ресурси. Може да како пример само да видите, Лани доби спојувањето на Лани VIP, доби HR менеджерот на таа компанија, затоа што самото спојување е еден циклус на правни договори, на можни едни потенцијални проблеми и слично. Нивниот проект беше предизвик за нас како HR и затоа доби потенцијал. А ние доделивме како фирма вработување.com награда за најпосетувано гласувач. Значи за таа година кој бил најпосетен. Гледаме што најмногу фали во држава, нели? Вработување. За да не убијат колегите, нели, во наводници, мораме овде да го привршиме разговорот. Еве, потсетувам уште на Скопје на 31 мај оваа година повторно центар на случување во управување со човечки ресурси со присуство веќе споменавме со Христини Дарко од над 300 гости од земјата и регионот. Супер. Резервација HR конференц, како беше? МХР. Може на веб страната на асоциација или на Македонска асоциација за човечки ресурси и од вашата исто вработување. Беше чест да ви ова. Благодарим. Благодарим на поканата. Ние продолжуваме понатаму. Тоа што следува се Цеци и Гоце. Овој пат ке зборуваат со Три гунга и најновиот најавен концерт. Меѓутоа, зашто конкретно станува збор, по кратката пауза. Останете со нас.